Хармоникашот Димитар Митревски заедно со неговиот колега на кларинет Спире Јовановски подготвуваат заеднички албум. Тие велат дека ќе имаат и промоција на албумот кон крајот на летото. Митревски и Спире Јовановски периодов ќе го заокружат нивниот прв заеднички албум. Тие пред само неколку денови во Охрид снимија видеозаписи за две заеднички ура, а веќе за следниот период најавуваат уште 4 ново компонирани музички дела со кои ќе го комплетираат нивниот проект. Меѓутоа следува уште 4 други нови наши ура, ново компоновани ура. И со тоа ќе го заокружиме нашиот нов проект. Прв проект. Прв проект заеднички. Со 8 авторски ора, дел од нив се мој, дел од нив на професорот Спире, и планираме на тие ора да направиме една промоција. Исто така во склоп на таа промоција Спире има еден цел албум неиспромовиран се уште. Ќе го вметниме и тој албум во промоцијата. Јас спремам авторско CD моја, со албум, и се надевам крај на летото ќе имаме голема промоција на 3 албуми. Бидејќи со големите обврски, бидејќи еве како што беше ситуацијата да се со, речем, со короната, со пандемијата, со пандемијата, така? Не успеавме да ги завршиме. Имавме по план да ги завршиме порано, меѓутоа се малце се одложија обврските. Се надеваме дека кон крајот на летото ќе стигнеме тоа да го направиме. Спире и Димитар пред неколку месеци ги промовираа ората Битолско жикино и маестрална плетенка, со кој што и започна целата нивна музичка приказна. И двајцата се презадоволни од прифатеноста на тие дела, а интересно е тоа што некои од нивните колеги музичари веќе ги изведуваат овие ора на настапи и прослави. Вака, слушани се доста овие ора и гледам дека почна и некои колеги наши да ги изведуват, што ми е многу мило. Па и се надаваме и следни ора ќе бидат уште по-успешни. А така, јас мислам дека тоа е навистина голем успех, вашите колеги да ги отсвират вашите дела, така? Да, иако за краток период, бидејќи се сега брзо објавени, значи се доста слушани и веќе колегите, да речем, и на некој начин ги изведуваат и промовираат. Убаво е кој ги слушниш, кој ќе слушниш ваша композиција да ја изведува. Инаку Димитар го промовираше видеозаписот за неговото самостојно оро, кое е насловено Иванов пречек, а деновиве се очекува да бидат представени двете видеа за заедничките ора со Спире, кои беа снимени на повеќе локации во Охрид во соработка со Импродукција.